наше задоволство и чест на општина Кавадарци и на сите граѓани. Имавме чест да ни биде гостик официјален амбасадорот на Велика Британија. Разговаравме на повеќе теми, на локални теми, за етаблирање на општеството во малку повисоко ниво, така да, еве, имаме некои понуди од нивна страна за стипендии кои што можеме да ги користиме наши луѓе со едукации во нивни средини и нивни образовни системи. Од нивна страна разговаравме за поддршка на општина Кавадарци на неколку проекти, така да, еве, амбасадорката изрази и интерес да го прошета градот, така да сега ние ќе го прошетиме и самиот град Кавадарци, да ги виде нашите споменици, да ни ја виде нашата култура, така да ова прва посета ќе ни биде така од позитивен карактер, да може во идни насоки да очекуваме поддршка од нив. Ви благодарам, ова е моја прва посета на Кавадарци и благодарам на градоначалникот за топлото добре дојде овде. А посетата е дел од нашата работа како амбасада што имаме да соработуваме со партнерите низ цела држава. Градоначалникот ме информираше за приоритетите на градот, за локалниот економски развој, така што ќе имам можност и малку да прошетам и самата да го видам вашиот град. Исто така, бидејќи ова е регион кој што е познат по земјоделство, во текот на денот ќе посетам и една винарија во близина, која што извезува вина во Британија, а исто така се надевам дека ќе посетам и археолошкиот локалитет Стоби, кој што се наоѓа во близина. Сепак да кажам, ова е моја прва посета на Кавадарци, се надевам дека во иднина ќе имам уште можности за соработка и посети.